вести на Канал 5 добро вечер. Една недела откако обвинителството на Рутковска вршеше претреси во финансиската полиција, директорот Арафат Муареми излезе со соопштение во кое обвинува за незаконско и тенденциозно постапување со цел да се наруши неговиот угледот на институцијата што ја раководи. Поради ова оттаму веќе поднеле и представка до државниот обвинител Љубомир Јовевски. Наредбата за претрес со која истражители од обвинителството на Рутковска минатата недела влегоа во финансиската полиција немала суштина и не било јасно по кои индиции и докази воопшто судот ја дозволил, обвинува директорот Арафат Муареми. Според него не било познато ниту што бараат истражителите во нивните простори кога документите за сите предмети можеле да ги добијат по службен пат во било кое време. Од содржината на наредбата може да се констатира дека истата е воопштена, нејасна и остава простор за слободно толкување, што упатува на тоа дека подносителот на барањето за претрес, обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција, не располага со јасна и конкретна цел, каков доказен материјал со примената на ваквата мерка сакал да обезбеди, а со кој само дополнително би го зајакнале основаното сомнение и би го комплетирале веќе обезбедениот доказен материјал за некакво сторено кривично дело. Муареми во наредбата за претрес препознава низа недоследности и поради ова до главниот обвинител Љубомир Јовевски поднел представка за да се испита постапувањето на обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција. До Јовевски пристигнала представката на Муареми. Се преземаат действија за испитување на наводите по што ќе биде донесена соодветна одлука. Инаку организиран криминал влезе во финансиска полиција по пријава на граѓани за наводно непостапување на институцијата. Неофицијално се бараат документи за да се подкрепат наводите во пријавите. По претресот обвинителството не соопште детали за да не се наруши пред истрагата. Не е познато ниту кои се сомнежите за направеното кривично дело, ниту дали има осомничени. Обвинителката Вилма Рутковска изјави дека е изненадена од реакцијата на Муареми. За Дојче Веле откри дека представката била испратена уште минатиот вторник, а тоа што информацијата се споделува со јавноста една недела подоцна, според Рутковска представува директен притисок врз нивната работа. Ние само проверуваме наводи во пријава и во тоа нема ништо лично. Ако е работено се по закон, тогаш не ја разбирам паниката и притисокот што се прави. Ке повторам врз обвинителката и врз судот, вели Рутковска. На изјавата на Рутковска експресно одговори Муареми. Уште кога го опишував соопштението, свесен бев дека Рутковска ќе го злоупотреби институтот на наводен притисок врз институциите. Но сепак, обвинител ке штитењето на своите права и правата на Управата за финансиска полиција од неосновани и незаконски действија и реакција до надлежните органи е моја обврска и по уставот и по законите, реагира Муареми. Канал5.com.мк. Веќе знаеш зошто. Попладне во избувна нов пожар на полигонот Криволак, каде гори ниско стеблеста шума на непристапен терен. Од генерал штабот на РМ вечерва соопштија дека во гаснењето учествува еден армиски хеликоптер кој исфрлил 5 тони вода за локализирање на пожарот на источниот дел од полигонот во близина на местноста Орлово Брдо. Во моментот пожарот е со мал интензитет со линија на протегање од 700 до 800 метри и истиот поради слабиот интензитет на ветерот нема зафатено поголема површина на западната страна на Орлово Брдо. Армиските инфраструктурни објекти од особено значење се на безбедно расстојание од 5 до 7 километри воздушна линија од локацијата на пожарот и истите согласно армиските процедури дополнително се обезбедени и со инженериско уредени безбедносни противпожарни појаси во потребна широчина, согласно проценките. Армискиот хеликоптер кој дествуваше во координација со припадниците на армијата од АПА Криволак, доколку има потреба, ке интервенира утре во раните утрински часови, соопштија од генерал штабот. Предходно утро во армиски хеликоптер интервенираше и кај Дјавато во општина Богданци и тој пожар веќе е целосно изгаснат. За 3 часа биле исфрлени 42 тони вода.
Владината делегација, предводена од вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битичи, денес во Тирана ја отвори пленарната седница на меѓувладините работни групи кои денес и утре ќе дискутираат за детална имплементација на постигнатите договори во рамките на Отворен Балкан. Во воведното отворање, вице-премиерот Битичи нагласи дека заедно со колегите од Албанија и Србија ќе работат на утврдување на начини на кои трите земји солидарно ќе се помагаат при катастрофи и несреки, при недостаток на храна и при енергетска криза. За заклучоците на состануците ќе информираат утре на заедничка пресконференција. Министерот за надворешни работи Бујар Османи утре ќе биде домаќин на Жоао Гомес Кравиньо, шефот на дипломатијата на Португалија, кој престојува во официјална посета на Македонија. Како што соопшти МНР, на средбата е предвидено да се разменат мислења за евроинтегративниот процес на нашата држава, билатералните односи и перспективите за нивното натамошно унапредување, со посебен осврт на економските релации и можностите за нивно заекнување. Предвидено е 20 министри да одржат тет-а-тет средба. Ке следи пленарен состанок меѓу делегациите на двете земји, а потоа и заедничка пресконференција на Османи и Кравиньо. Португалскиот министер за надворешни работи ќе биде примени од председателот Стево Пендаровски, а ќе има одделни средби со премиерот Димитар Ковачевски и со вице-премиерот Бојан Маричич. Кој и со каква цел викендов правеше измени на биографиите на државниот врв на Википедија со недолична и навредлива содржина? Канал 5 стапи во контакт со дел од администраторите надлежни за македонската верзија на Википедија, кои велат дека за секоја промена има трага. На расчистување на случајот работи МВР. Тема на Тамара Стојкова. Секторот за компјутерски криминал при МВР истражува кој пишувал навредливи содржини на англиската верзија на Википедија за дело Државниот врв. Иако администраторите брзо реагирали и го отстраниле говорот на омраза, кој согласно политиката на отворената дигитална енциклопедија не се дозволува, се постави дилемата кој како го контролира уредувањето на статиите. Еден од администраторите на Википедија на македонски јазик за Канал 5 објаснува дека секој може да уреди текст, дури и без да регистрира профил. Промените поминуваат низ две контролни фази, едната уредничка, а другата администраторска, од која всушност зависи дали ажурирањето ќе се прифати или поништи. Се додека не се прегледаат ново вметнатите податоци, Википедија ќе ги прикаже и двете верзии и токму затоа во јавноста осамнаа сликите со недоличните описи на биографиите. Во тој момент статијата ќе има две верзии, а односно може да се каже дека ќе има една верзија која била прифатена до тогаш и една верзија во која ќе бидат промените кои ти или си ги внел во тој момент додека не биде прифатена или од страната таа содржина. Така да во моментот до викендот што се случи е тоа дека имаше некои неприфатени промени кои одредени корисници ги искористиле, значи за не знам како да кажам, за медиумска популярност. За комуникологот Бојан Кордалов нема оправдување за ваквиот говор на омраза кој периодов повторно зема замав поради политичките случувања. За да се спречи ова според него, државата мора да работи на градење и одржување на дигиталниот идентитет. Мора да разбереме дека во дигитално време е навистина неопходно да соработуваме со заедницата која што е на Википедија, заедницата која што е активна на интернет и кои што макотрпно дење ноќе се трудат да го изградат нашиот идентитет. Апелирам да работиме многу ново, апелирам да разбереме дека во дигитално време е многу повеќе важно да бидеме проактивни и да ги поставуваме информациите кои што како држава, како народ, ни е важно да бидат споделени, ќе ни го развијат туризмот и не развијат културата, ќе не промовираат. Прв на удар на Википедија викендов беше министерот за надворешни работи Османи, па потоа и премиерот Ковачевски и шефот на државата Пендаровски. Кај статијата на Ковачевски, освен додавки во името, осамна и датум на смрт и опис дека е премиер на Бугарија. Во последните три дена регистрирани се нови 1261 случаи на COVID-19 соопшти Министерството за здравство. Направени биле 1989 тестови, од вкупниот број позитивни регистрирани се 295 реинфекции. Во текот на изминатите три дена пријавени се 4 починати лица кои починале во болнички услови. Дополнително преку мој термин се регистрирани и 2 починати лица кои починале во домашни услови на крајот од јуни. Бројот на активни случаи е 4305.
Ги гледавте вестите, имајте пријатна вечер.